Жена од Штип е последната жртва на куче. Настанот во ТВ Стар го пријави оштетената откако до сега повеќе пати со кучиња ни Штипските улици имала близки средби. Шабајното бев каснато од куча. За цела среќа повредата е повреда, мала или голема, не е битно. Остравот е голем во секој случај повеќе ќе ми биде страв било какво куче да сретнам по пат. Ова лошо искуство може да снајде секого со оглед на се поголемиот број кучиња скитници и постојано одлужување од проблем со нив. Не само возрастните луѓе како повредени, како јас во случајот што бив касната, туку и децата да бидат заштитени со оглед на тоа што многу кучиња гледам е, улични, шетаат и се вртат околу училиштето Ванчо Прке, а многу од децата имаат више и паничен страф од истите. Последниот случај е само еден од низата бидејќи само лани во Штипската полиција биле пријавени 19 напади од кучиња Овој број е за пет случаи повеќе во споредба со година пред тоа, што упатува на фактот дека и кучиња и нападнати има се повеќе. Освен во Штип, кучињата прават сериозни проблеми и во останатите општини во регионот. Лани на Штипското инфективно оделение 28 лица побарале лекарска помош поради каснување од куче, но овие бројки не прикажуваат реалната состојба на проблемите со кучињата скитници, бидејќи случаите се многу повеќе. Од овие причини, на пример, Во Берово кучињата скетници се заловуваат и соодветно третираат, додека во Штип и Кочани се уште се размислува за подолготрено решение и изградба на стационари. Колку време за размислување ке им треба на градоначалниците е непознато, но на пример, во југоисточниот регион со кучињата скитници проблемот е речиси решен. Во меѓувреме, за подсетување, освен пограѓаните, кучињата лаат и пополитичарите